Македонија има повеќе од 2,5 милиони вакцини, ама само на хартија. Земјава антиковид вакцини чека од Pfizer. Ковакс механизмот ги очекува и донациите од земјите членки на Европската Унија. Веќе се понудија Бугарија, Грција и Полска. Покрај овие, вчера за прв пат премиерот Заев најави дека македонските граѓани дополнително чекаат околу 200.000 вакцини и од Кина, додека со AstraZeneca сѐ уште се чека договор за директна набавка на вакцините. Ова се само најави за најава дека имунизацијата во Македонија ќе стартува наскоро, но кога? Прецизен датум немаат надлежните, освен дека првите 5850 дози од Pfizer пристигнуваат во февруари, а во март три пати повеќе. На прашањето на Алфа, кога ќе биде потпишан договорот помеѓу државата и Pfizer за набавката на најавените 800.000 вакцини за Македонија, по која цена и точната динамика на испорака на вакцината, од Министерството за здравство ни одговорија. Цената на вакцините се очекува да биде под 15 долари, колку што е просечната цена за земјите од Европската Унија. Во февруари треба да пристигнат 5850 дози вакцини, март и април по 17.550 дози вакцини. Динамиката до крајот на 2021 година дополнително ќе се утврдува. Од ресорното министерство останаа без прецизен одговор и на прашањето кога ќе биде платен авансот за дозите на Pfizer или пак овие вакцини ќе се платат во целост одеднаш. И додека стигнат вакцините и почне имунизацијата во земјава, дел од експертите сметаат дека можно е Македонија да изгради природен имунитет, бидејќи со ова темпо 60% од населението би било со прележан COVID-19. Според амбициите на здравствените власти, 1.200.000 граѓани би требало да се вакцинираат за COVID-19 во цела 2021 година. Меѓу нив, 2900 здравствени работници од ковид центрите уште во февруари ќе бидат имунизирани. За нив ќе бидат наменети првите 5850 количини вакцини на Pfizer, од кои треба да примат две дози во период од три недели. Инаку, Македонија е последна во регионот што ќе добие вакцина против коронавирусот. Грција, Србија и Бугарија веќе почнаа со имунизацијата, додека пак Албанија првите вакцини ќе ги добие при крајот на овој месец.